ова одложување на процесот создаде кај граѓаните незадоволство, создаде разочарување, затоа што убедувањето наше е дека ова требаше да биде merit-based процес, односно процес во кој што, доколку ги исполнувате критериумите, се движите напред во процесот. Впечатокот е дека станува подвижна мета, меѓутоа за нас нема алтернатива, затоа што ние сме географски внатре во Европската Унија, регион кој што се е обкружен со земји членки на Европската Унија. Нашата економија во 90% е поврзана со Европската Унија.